Денес се регистрирани 29 излекувани пациенти, од нив четири пациенти од болничко лекување и 25 кои се лекуваа во домашни услови. Во изминатите 24 часа потврден е 41 нов случај на ковид-19, по градови Скопје 17, Куманово 11, Прилеп пет, Тетово три, во Кавадарци, Гостивар, Крива Паланка, Кичево и во Неготино е регистрирано по едно лице. Лицето евидентирано во подрачната единица Неготино е жител на Демир Капија. Со ова вкупната бројка на дијагностицирани пациенти со ковид-19 во нашата земја изнесува 1300 лица. Во изминатото деноноќие направени се 649 теста, информираат од Министерството за здравство. Од денес е задолжително носењето на лична заштитна опрема за носот и устата, која може да биде респираторна маска, хируршка маска за еднократна употреба, текстилна маска за повеќекратна употреба, памучна марама или шал и слично. Носењето е задолжително во сите затворени јавни објекти, како државни институции, маркети, продавници, банки, пошти и јавен превоз, чекални, здравствени институции и слично. Носењето заштитна опрема на отворено е задолжително за отворените пазари и секогаш кога не можете да одржувате минимална дистанца од 2 метри од најблиското лице до вас, информираат од Министерството за здравство. Ова намалување на рестрикцијата на движењето во комбинација со носењето на заштитни маски всушност значи зајакнување на превентивните мерки. Таа прекривка на устата или на носот, маска или шал или марама, тогаш кога не може да се одржи физичката дистанца, сметаме дека е клучна во дополнителна превенција од ширењето на вирусот. Ова е исклучително важно сега да се почитува, заради тоа што само така ќе го одржиме овој стабилен тренд кој што го имаме на епидемијата до сега, во смисла на линеарен пораст на бројот на пациенти.